На ЕУ не е потребна Британија за да покаже разединетост. По различните ставови за проширувањето и мигрантската криза, овој пат парите ги скараа земјите членки. Брекзитот остави празнина од 75 милиарда евра во 7-годишниот буџет, а одредени земји веќе планираат коалиции за блокада. Новите несогласувања ги стави на виделина, поделбите меѓу Западот и Истокот, како и меѓу поразвиените и помалку развиените економии. Сепак, какви пораки испраќа Унијата до земјите кои очајно сакаат да влезат во елитното европско семејство? Па, заправо е питање буџета Европска унија можда и важније питање за држава членица него питање проширења. Прашањето за буџетот за ЕУ членките далеку поважно од проширувањето. Државите од Западен Балкан, дури во пакет, сите заедно не би представувале проблем за ЕУ. Една Турција е 4 пати поголема од сите земји на Западен Балкан, а да не зборуваме за нивната економска сила. Мора да бидеме искрени дека покрај буџетот и прашањето на проширување ќе биде тема која многу ќе се спори во наредниот период, но по октомври мислам дека Унијата свати дека ова е неопходен чекор кој мора да го преземе за земјите од Западен Балкан да не ги пропушти на други надворешни сили. Каде е тука Македонија која е во трка со Мартовскиот совет за добивање датум и дали континуираните несогласувања меѓу европските сили може да бидат дополнителен изговор за недобивањето датум? Во пресрет на извештајот на Европската комисија и Европскиот совет, Холандија засега не го менува ставот дека Македонија може да добие датум, но само ако се раздели од Албанија. Во однос на тоа што има подредено ниво на консензус кај Франција и кај Германија да нема разделување на Македонија и Албанија, мислам дека сепак нивниот став ќе надладе на крајот. Треба да одблизу да следиме што ќе се случува, меѓутоа мислам дека на крајот двете земји ќе продолжат во пакет. Посилните во случајот Франција и Германија ќе може да го променат ставот на Холандија. Како и секогаш кога е геополитиката во прашање. Германија и Франција, како земји каде во последниот период Макрон и Меркел си ги мерат силите, се на иста линија за ова прашање. Датум може да има, но само во пакет за двете земји. Дали несогласувањата од вчерашниот самит ќе продолжат и на Европскиот совет за проширување во март? И кој ќе надвладее допрва ќе се види. Македонија пак останува да чека на Европската порта и да се надева дека овој пат нема да биде извисана, особено што по пораките на разединетост, прашањето за проширувањето после подолго време може да покаже консензус на земјите на ЕУ.